Вечерта помеѓу 30 и 31 март, сабота спрема недела во 2 часот наутро, стрелките на часовникот треба да се поместат 1 час напред, со што времето во 2 часот ќе се смета како 3 часот. Летното сметање на времето или летно време е договорено правило за поместување на часовниците, така што попладнето да има повеќе дневна светлина, а за сметка на тоа утрата да бидат пократки. Вообичаено е часовниците да се поместуваат 1 час на напред на пролет, а да се враќаат 1 час на назад на есен.